Реконструкција на главната водоводна линија на улицата Димитар Влахов беше причината што половина Кочани остана без вода. Од комуналното претпријатие Водовод рекоа дека интервенцијата била одамна планирана и се чекало на погодни временски услови за да се реализира. Заменет е еден од главните мрежни вентили, со што е отстрането оштетувањето што предизвикуваше проблеми во водоснабдувањето и загуба на вода од мрежата. Контролниот вентил е со поголем профил, односно наместо досегашниот од 150, вграден е нов од 250 милиметри. Ваквата интервенција е само дел од планираната реконструкција на водоводната линија во овој дел од градот, каде треба да се замени и дел од цевководот во должина од 72 метри, односно до крстосницата на улиците Димитар Влахов и Страшо Ербапче. Наскоро се планира да се реализира уште една акција со која ќе бидат извадени старите азбестни и на нивно место ќе се постават пошироки ПВЦ цевки со профил од 250 милиметри. Според најавите од Водовод, со таквата интервенција ќе дојде до еднодневен прекин на водата за помал дел од корисниците. Реконструкцијата на главната водоводна мрежа се прави за да се обезбеди стабилност во снабдувањето и поголеми количини вода за новите колективни и индивидуални објекти за домување, што се планирани за централното градско подрачје.